ден почитувани гледачи. Сабота, 13 часа и 30 минути е стандартният термин за почеток на емисията Тип 1X2, емисия посветена на спортското обложување. Секако во текот на емисијата ќе го представиме и нашиот гостин, познато фудбалско име, нешто подосна за него. Значи сега одиме најпрво со краток джингл, а потоа одиме со представувањето на спонзорот на оваа емисија. Како што кажавме, ја гледате емисијата Тип 1X2, а спонзор на оваа емисија секако во соработка со телевизија Ирис е обложувалницата Вилхил, која нуди најдобри услови за игра. Еден од тие, игри е секако онаа игра која што носи бонус, која што се наградува со бонус доколку играте повеќе од 6 или повеќе парови. Доколку одиграте 6 надпревари, бонусот е 5%. За 7 надпревари бонусот 10%, 8 надпревари бонусот 15%, за 9 надпревари 20%, доколку одиграте повеќе од 10 надпревари бонусот е 25% и така натаму, повеќе од 15 надпревари бонусот е 50%. Не важи за тикет со повеќе од една комбинација, надпревари со коефициенти помали од 1,5 не се пресметуваат во бонусот. И надпревар за кој ќе се пресмета коефициент 1, во бонусот се пресметува со коефициент 1. Постои игра која, доколку промашите еден пар на тикетот, а ги исполнувате следните услови, може да уплатите нов тикет со еднаква сума како промашениот. Условите се, значи да има најмалку 4 надпревари на овој тикет, потоа вкупниот коефициент на погодени надпревари да е 25 и повеќе, и не важи за тикет со повеќе од една комбинација. Тоа се условите кои што ги нуди обложувалницата Вилхил, а ние одиме со кратка пауза, а потоа се враќаме со нашиот гостин во студиото и со надпреварите кои треба да се типуваат. Ја гледате емисијата Тип 1X2, а како што кажам во најавата, денес мој гостин ќе биде едно познато спортско фудбалско име, а тоа е моменталниот председател и тренер на фудбалскиот клуб Малеш, познат фудбалер, поранешен, а по потреба и сегашен, Дејан Дамјански. Дејан, здраво! Добар ден! Поздрав до сите гледачи на телевизија Ирис и поздрав до добрата емисија. Благодарам на убавите зборови. Е, да кажеме, ти си присутен на фудбалската сцена колку години? Се сеќавам 91-ва. Сега дека предходно почнав у Малеш. Так. У тај регион колку е Малеш бил познат, али по некои добри игри што ги играв у Малеш за тие некои 3 месеца, у трета лига Исток, по вракањето од војска. 91-ва година, да. Знам дека уште Југославија беше. Так. И за Малеш за 3 месеца колку што играв, на постигнув 24 гола. Значи имаше добра екипа. А ти имаше колку години? Па 20 години, 19-20 години, да. 20 години, так. И со некои такви игри јас како мал имав сон голем дека ипак моето потекло е од Штип, мајка ми е од Штип. И као ма сонува дека сакам да играм за Брегалница, за Варда, за големи клубови. Да, некои клубове поголеми од Малеш, али ипак и Малеш има некој традиција голема. Уште неколку 3 години, 4 Малеш прави 100 години од постојање. Значи еден од најстарите клубови у Македонија. Постари од Брегалница, Брегалница е 21-ва. Да, Малеш е 19-та година, така да и со играње 3 месеца за Малеш постигнав, како што реков, 24 гола и со некои такви игри, пошто игравме у регионот на Штип. Так. Познати луѓе, као дете јас што сум ги гледал, ме гледале на тие утакмици, а тренер па плюс тоа ми беше Стојан Саздов, Шилецо. Так. Значи некако ми возможи да бидам некако поврзано со Штип. Так. И се вклопија некои работи дека у регионот игравме у Штип, Столе од Штип и добив покана од дојде Столе еден треник и ни рече ќе идете на проба у Брегалница. Така некако
Така започва се това. Знаеш, да кажа, с некои сон ти се почнува да се остварява. И дойдов на проба, игравме в некоя село, не знам, пази се от некоя позната екипа, именя некои. Приятелски надпревар. Па приятелски. Па проба за некои играчи, що трябва да играят. Обично клубовите организират пробни приятелски надпревари, доколко имат повече футболери на проба. Па от прилика така. Така правят клубовите. Да, сите и денеска се така прави. Така е принципот. Па игравме ние со првиот тим, значи не беше некои други, за да може. Так. Така да најдов на супер задоволство. И инаку спомена дека 24 гола си постигнал во твојата за 3 месеца, прва... да. Така, да. Во твојата тоа, прва сезона како сениор, така? Па играв и претходно пред идам во војска, ама тоа некако не беше како знаеш, играш тука умареш и толку е. Полуматерски така. Полуматерски. Е после почна тоа. Прашањето им беше дали играше во шпицот на нападот, бидејќи постигна 24 гола. Дали твојце почетот ти се како фудбалер се како напаѓач? Па отсекош желбата ми била да играм напаѓач и фактички цел живот играв па играв веќином и после кога отидов во поголеми клубови играв веќином играв полушпиц таму ми највише одговара да бидам слободен и меѓутоа во Брегалница те паметат по да, играта да, на средината да, на терен па играв и е сега да. Е кажи еве спомена во Штип на проба понатаму што се да, случи да па се дојдовме на проба и што бисам се вратив во Берово и самото тоа присуство, таа утакмица, ја бев пресреќен, не знаеки дека нешто ќе се деси утре. Заврши првенството, се сеќам, бев излезен у град и бев на некој билјард клуб, таму бевме и само се знам дека се завратив надвор да видам дека беа едни од големите имиња и ден денеска за мене и као Луѓе и фудбалери Штериев Коле и Коле Кангалов. Значи, так. Само што ги видов и одна ми сигурно дошле они нешто да прашат за мене. Едам само ме викна настана и рекла дека се интересирани за мене, сега за сега како шо ќе биде натака, зависи само... Си ги задоволил вкусовите на тој пријателски натрав? Да, на пријателски. И со тоа дека сум дал 24 гола, вада нешто значи... Говори нешто така. А ипак каква таква лига, кој играше Кежевица, Три Чешми, Таринци, Карорман, значи... Па колку имаше клубови. Так. На... Значи тоа е бил на овој источен регион тука. Источен регион, да. И што се случи понатаму? Заврши таа сезона во Малеш и веднаш наредната сезона помина во Брегалница. Да, па тоа значи 92-та. 90 фактички се формира прва 91-а, 92-а. Таа сезона е првата македонска. Првата македонска лига. Знам, значи тогаш дојда и Мезедоа и потпишав за Брегалница. Мислам тоа беше прекрасно задоволство кој јас и ден денеска сеќавам и на тие луѓе и на кои сум превише благодарен да играш со некои големи имиња се сепак. Кире Герасимов, так. Капитен Мите Георгиев, Горде Здравков, Маджунаров, на штипскиот фудбал се Зоран това. Петров, Маджоран Манич, так. Па и помладите Столе Ефремов, Трајче Миланов, Златко Орце, Манев, Коджак. Орце Николов, прекрасни луѓе пред сепа и они се ми другари. Так. Владко Манев, Ташев, значи имаше задоволство кое играш со некој кој нешто знаат, а ти само треба да треба учиш, да учиш само од нив така и да правиш нешто подобро од нив и да правиш нешто подобро. Затоа се мислам ја имав таа среќа дека од нив шучев, мислам дека тоа ти помогна така. Како, па превише ми помогна. Многу е важно околината во која се наоѓаш. Доколку се наоѓаш со квалитетни луѓе и значи, по дефолт старуваш значи, квалитетен. Доколку само абсорбираш од нивното како, знаење. Јас ги гледам работите малку друго јаче, заради тоа што спорто е дејност која ја правиш заради некој што доаѓа да гледа. Така. Значи, кај да сум играл, после што ќе кажам за кој клубови, значи, мене ми било битно да ја излевам да играм, али има 5-7 10.000 публика што у Брегалница ја не се сеќавам една утакмица да имало помалце луѓе. Помалку од 5.000. Значи, тоа задоволство ми на мене било престиж да ако ја играм и ако публиката е задоволна, значи јас сум ги исполнил нивните очекувања, а и на клубот, пошто ти играш за да победиш, знаеш, ја не се сложувам со таа реченица, знаеш, како битно е да се учествува. Не. Да, так. Пробај да победуваш, да видиш колку е боље да играш него да учествуваш. Так. На крај па и да изгубиш даваш рака и так. Тоа е нормално. А плюс тоа публиката е многобројната публика секако дава мотивација плюс. Тоа сакам сега, мислам
пак ја речам, тие луѓе што ги спомнав, пак ја речам, јас се извинявам што го не го спомнав, еден од па најбитните ми беше тренер Драган Христовски, так. Кој ми е една врата, која јас ја продолжив, пошто... Тој беше тренер беше во тоа време, така? Он беше тренер, да, 91-а, после ми беше и Режанков, так. И... Пак Драган, значи, Драган е за мене некој кој може на некој да помогне. У одредени сегменти. Так. Значи, јас сум превише задоволен, као што реков и за Столе, почеток у Малеш, значи... Али, битен елемент, сега се спомнаме... Сепак тие мали моменти граделе твојата кариера. Значи, тие се, да, пошто... Ја, кога дојде в Убриганица, ја видов што не знае у футбол. Так. Значи, видов што сум знаел, што не сум знаел. Ја мораше да брже да се адаптирам у самата игра, у самија сегмент. Тука има 20 играчи кои сите се борат за 11. Значи, во прва Македонска. Ја така растев. Так. Али пак се вратам сега, пошто спомна публиката, значи, не можеш ти да излезеш да гледаш дека има 7 или 10 или публика. Дека тие луѓе, значи, зборат, навиваат. Так. А покри тоа, пак е тоа се се коцки кои се, за да напреднеш, имаш прекрасна публика која се вика Фаланга, так. Кои прекрасни луѓе као Боки, Аката, Шмекеро, Рамбо, Ангел, значи деца, млади. Еден период знам дека и во втора лига кога отидохме се формира и женска навијачка група Фалангици, значи заради тие луѓе ние треба да играме фудбал и подобро и подобро. Така, тоа е и примарната цел всушност на фудбалот, да се игра за публиката, а потоа за се останат. Па, знаеш, тоа е сад, секој сегмент си има различна тема. Так. Денеска и тогаш, ја, за жал, се откажав од фудбал ради некои мои несречни околности. И, после кога ќе спомнеме пак за Малеш, значи, видов дека некои работи нешто имаат, па, се уклучив лани со пак е решен со помош на ваша телевизија. Дадохме допринос некој кој сакаме Малеш да го вратиме, али отом потом за ќе правиме мобети за Малеш, меѓутоа ајде претходно спомена за Брегалница 91-та година. Та сезона беше формирана првата македонска фудбалска лига. Да, тоа да. Беше историски момент за македонскиот да. Фудбал. Да. Се сеќаваш ли колку тимови имаше и затоа што таа сезона беше навистина интересна од аспект на Брегалница, да. Бидејќи Брегалница и го загуби прволигашкиот статус да. Токму таа сезона да. Со еден несреќен натпрва против да. Осогов. Ајде малку повеќе знаеш, за таа сезона. Знаеш како Иле, значи сите тие што ги спомна работи се модел или се треба да се земе, ако нешто изгубиш во животот, треба да земеш од него пример како наредната година или наредни период. Тоа е дел од историјата, знаеш, од која треба значи, да учиме мораме, на грешките. Пази, Брегалница има, ја имаше, пак ја речем, за да играш у клуб, било каде, значи, таа играш треба да влезе со цела енергија, со цела хемија, со се што поседува некое суштество за да играш фудбал. Значи, пошто ние сме играли, не можам сега да зборам за Руда или за некои други работи. Значи, ти треба за клубот да даеш максимум. Пак, затоа спомнувам, тела публика и пред мене играли имиња и ке играт наредните години имиња. Клубот си останува Брегалница. Брегалница треба да ти биде врежено, пример, зборам сега за Брегалница. Кај играш клубот, треба да ти остане дел од срцето. Значи, ти ако не даваш со срце, и хемија многу фактори се за успех на еден фудбалер, не само индивидуални квалитет. Затоа сакав да сега што ме праша за Брегалница дека Брегалница имаше после Вардар и Пелистер најголеми како индивидуалци перформанси за да биде на поединец, значи ево како клуб па поединец да биде најдобар у лига. Так. Дали не знам кој дали прв пат, јас сеќавам игравме првата утакмица дома, игравме со Тетекс и на мене ми е тоа понос. Тоа беше прв надпревар за Брегалница во првата македонска фудбалска лига во Штип, така? Да, победивме 2-1, јас и Горде ги дадохме двата гола, значи и тоа ми е дел од некоја која е... Првата победа на Брегалница на домашен терен во првата македонска фудбалска лига. Да, сум ја и Горде, така да, ви знам дека тогаш имаше весник од Скок и имаше, знаеш како весниците препишуваа за играчи, која оценка, како што е добар, па бил си лош, па те стават у Бетим и така да. Па викам, мене ми е тоа... Беше и во тим на колото, така? Тим на колото, ја и Горде бевме и така да...
Значи, Бриганица ги имаше тия адути, за да биде еден от най-добрите клубове. И Пая е най-добър. Я не сега кои са околностите, какво, що не знам, не съм по името и според традицията и според успехите. Бриганица, да. Значи, заслужува. Како се одвива работите, дали околности, я спомна утакмица се да ги рипнеме работите, како шо било, дали да не тражиме некои работи, што не треба. Значи игравме последната, предпоследна, мислам дека беше последната, игравме секој му Металург во Скопје, таа ни беше, та беше исто одлучна. Ако победавме тамо, игравме утакмица со Кочани, кој имаше над 15.000 публика. Тоа легендарен надпревор, јас секој од Штип, од Штип имаше најмалку 50 автобуса, да ги речем, со коли, значи порано не беше таа трибина сега на Ридо горе над пругата, таму имаше полно луѓе. Ние победивме 2-1, али ја прекина утакмицата 5 минути при крај за непостоечи пенал. Така. Паше сеќа јас стоев баш таму до линија дека не беше, али судија ја досуди утакмицата така, мислам и се прекина. И потоа Бриганица загуби службено, ми се чини. Службено 3-0, па тие вода ни ги зеда, да. Ги загуби бодовите. Еми таа такмица испадна. И токму заради тој натпревар и прекинот на тој натпревар Бриганица потоа испадна. Па знаеш како иле, сега ние се фативме за таа такмица, али ние треба не, да не само знаеш, цел, како, целиот шампионат. Да, имаме спомна колку клубови имаше, имаше 20 клуба прва лига броеш. Значи ти треба да идеш у Каменица треба да идеш. И тоа доста квалитетни тимови. Па затоа изборам ти, замисли да бидеш у таа лига и да идеш да победиш у Каменица, кој е феноменален клуб. Одлични играчи. Значи, ја не да не изборам за Саса, так. Победа, и Рудар, и Вардар, и победа од Валандово, и Вардарски. Значи, так. Клубови кои познати у Македонија, не толку како Вардар, Пелистер, ти идеш да тепаш или у Вардар, и у Пелистер, или Победа, значи, Детекс. Значи, клубови... Сакаш да кажеш, сакаш да кажеш дека лигата била, квалитетот на лигата бил доста изедначен. Само така може да има квалитет, така може да има играчи, дека што пак е, не знам каков е принципот на работење, сега ги пратам како што, али за мене мислам дека треба да има голем број на клубови, заради тоа што ако има голем, сите играчи ќе има... Ке имат шанса. Значи, ако сум одберува, сум направил кариера у Бриганица, и некој ки игра од Штип ки иде у Победа, некој ки иде од Победа ки иде у Вардар, така да ки имат шанса за докажување да во повеќе клубови. А сега ти имаш 10, знаеш така, како клубови, скратен 10 клуба, така. Немаш ти простор како ти ки ги покажа, а плюс тоа па нема публика. Добро, тоа е тема за дебата, е тоа дали лигата треба да брои помалку или повеќе клубови, тоа е навистина интересна тема. Да. Што се случува со македонскиот фудбал сега моментално, тоа е пак друга тема. Да. Меѓутоа, еве, ајде да кажеме уште малку за твојот удел во Бриганица, за твојата историја во Бриганица. На која позиција спомена дека играше како полушпиц позади напаѓачите? Да. Тоа е во првата сезона, така? Вака, јас се сеќавам, играв и шпиц и полушпиц, значи знам дека играв со Горде, со Боров. Так. Го заборавив и Иле Боров, значи феноменален играч и кој ден денеска комуницира. Го пометиме по игрите, значи, и за Силекс. И за Силекс, он после една година играше за Бриганица, отиде у Силекс. Так. И ние тогаш таа испаднавме во втора лига, пак е сега ден. Сакам на сите добри пред се играчи, пошто ипак дале за Бриганица како Владко Давидков, Ицо Милосалов, они се вратија тогаш во втора лига, игра, имавме прекрасна екипа која тогаш се боревме за да влеземе. Так. У прва лига тогаш влезе, мислам дека влезе Куманово, и Победа Валандово се бореше за прво место, и ние бевме втори или трети, и тогаш пак не успеавме, така ја отидов после у... Така да играв у Бриганица, играв како што рече, и полушпиц и шпиц, значи играв со Иле Боров, со Горде, значи, со Мадунаров. Позади напаѓачите, значи, заедно како поддршка на да, нападот. Да, учев од нив, али имав, мислам дека имав допринос. Не, па сигурно сум играл, чим сум играл прво после, значи сум имал голем. Так. Али пак речам, највише благодарност, пак речам, стои целата јавност, целата публика што доваѓаше у Штип, фалангата и сите други околу. Ајде сега за твојата кариера, за понатамошниот тек на твојата кариера од Бриганица, каде замина? Тогаш се малку подсетување за оние помлади гледачи, бидејќи оние по старата генерација на гледачи кои што го пратат македонскиот фудбал секако го знаат за твојата кариера. Меѓутоа, ајде информација за оние помладите. За помладите. Знаеш како? Пак е со не моја голема желба да сидам од Бриганица, такви беа тогаш околности, управа,
Рачунат на тебе, не рачунат, нема пари, нема, има пари. Много, много фактори се отношения. Кога, пак ја речам, сите аномалии од денешна гледна точка, што гледам колку клубови сум прошол, значи, за жал, ипак клубовите не се клубови у наша држава. Затоа што, може ке спомнам до после, пак, јас сум дошол од, од Малеш со некој договор, па сега кога дојде ред да идам негде у странство и после кога што се види дека отидам у странство, некои, пак ја речем, луѓе што беа тогаш у Бриганица, пробаа да направат некој сегмент од мене, као да дојдам да потпишам некој документ, као да имам удел јас од некој договор, пошто се збореше тогаш Едеан, ја ќе го продам. Отидов у Слога, тоа ми бе... Во Слога и у Магнет. У некој клуб кој ја најдов на, на некоја голема желба која има амбиции. Значи, со некој го зедува тренер, кој се луѓето сигурно се сеќаваат и пошто остави голем, најголем печат у македонскиот еден од тренерите. Тоа Ѓоро Јованов. Не, Верлашевиќ Неджат. Неджат Верлашевиќ. Да, од Босна. И па мислам дека за него имам многу да зборувам пошто за да бидеш, пак ја речам, професионален тренер од Босна. Значи да бидеш, така? Да бидеш професионален у карактерна особина, значи треба да прими да бидеш човек. А човек е малку кај нас запоставена форма на човек, пошто ние само носим име и презиме за да се означуваме кој сме. Так. Али он као карактер има умешаност со неговите квалитети и тоа е мојата најголема среќа. Тоа беше добра комбинација. Па за мене, да, пошто... За сите фудбалери, чи? Па, знаеш како, секој играч има некој свој јато, кој е тај тренер... го подржава, так, му давам, али јасно. Пази, никој тренер или никој човек не ти дава можност ако ти не си добар, немаш, не си немаш големи квалитети и као човек и као... Тоа е примарно сепак. Па, у било која денос. Така. И у ваша работа и... Така да, јас се имав таа среќа превише, што и клубот имаше амбиции, пошто се секијам предходни беше тренер Екрем Маглајлија, кој имаше они прекрасна екипа, играше Джипунов, играше... па и Шабани отиде у Турска, кој прекрасен шпиц. Значи имаше одлични играчи. Метин Далип. Значи тие што некако се одвајаше. Знаеш, излезеш па не можеш, ако не се одвајаш не може да те примета дека си различен. И затоа викам, да, јас отидов у Слога кој клубот имаше големи амбиции, а ми беше криво што отидов од Бриганица и ден денеска да сум се договорил со управата, може да ги кречам заради мојата, тоа е професионализм. Заради мојата кариера. Можеше да од денешна гледна точка ми подобро ќе беше да останев во Бриганица него да играв за некои други. За некои други тимови, да. Така. Така да, Слога ми беше наредна дестинација. Слога беше твојата наредна дестинација. А пред да одиме на темата Малеш и моментално што се случува во овој клуб, да ни кажеш само нешто за твојот излет во странство. Значи имаш сега не ја знам целокупната историја, да. може да кажеш. Можам само да спомнам, па пошто емисијата е за некој друг тип на, али може да друга емисија, ако ајде на кратко само. Значи да кажеш како со игрите у Слога, значи се отворија, значи знаеш како, ако не играш секоја недела, секој трети ден, ние играш клуб, играш првенство, играш клуб, сега, значи нон-стоп си, пази, значи, ако има пораз на квалитет, на победи, на да се пишува, да се зборува, значи, клубо као клуб, затоа ви исполнав, со големи амбиции, се јавија доста заинтересирани, пошто тогаш на Југославија уште имаше у тие бивши републики некоја, така, како да кажам, војна, па луѓето беа заинтересирани, ние бевме голема, мисля, имавме голема среќа што немавме војна, а имавме мирен сон. Так. Значи, немавме санкции, немавме, игравме, ние идевме у странство, игравме футбол. Значи, за разлика од Србија, Србска и така. Значи, ние имавме, се такмичевме у купови, тогаш и репрезентацијата 94 играше со Данска. Значи, имавме предност према тие. Со предност стартувавме футболски пред тие земји, точно. Со 4-1, значи, ние тоа сега, од днешна гледна точка, сега го изгубивме. Го изгубивме, така. Значи, со самите игри услуга, пак ја речем, се отворија некои
96-та освоихме, купи играхме с Вардар, победивме на пенали. Значи имаше от страна, тогаш всеки бе Замбата, доваяше Шикуларец, доваяше... Познати футболски значи, имения да гледат, зборам, так. Значи, има, покрай тия луги, тя не ми текнува кой бе още, али имаше услуга, почна да работи, слога почна да работи со една менеджерска агенция, кој е, би, знам, за пат во Македонија тоа па, случува. Затоа изборам, значи, ја мислам дека Слога е меѓу првите клубови кои почна да зборува за некој надвор продавање играчи, некој устранство да иде. Затоа јас сум дел некој од почетоци на тие играчи што не, са не зборам само и знам дека и Силекс беше една феноменална екипа так. Со Марјан Николов кој и не го заборав да го кажам кој е феноменален. И игра одлично и, во купот на УЕФА против Борусија да, Мехенглава. Да, они супер, и Иле Боров и Маријан Штип, значи наши играчи кои дадоа многу. И значи со самите игри, знаеш, се отвори врата да, идеш, да се зборува да идеш на устранство. Нам се секам тогаш Гоце отиде у Хрватска, Седловски и за Хајдук. Тие се моменти дека почнаа луѓето да зборуваат за наши играчи, кој е добар, вопшто, како. Да бидат видени значи, затоа викам, ние в Македонија имаме преднос испред сите. За жал сега не е така. И затоа изборам преска спомнав за Бреганица дека имаше некој да ми направи као ево јас отидов услуга, сега дојди да потпишеш еден документ као да имаме и ние пошто првата утакмица тука после 2-3 месеца Слога Бреганица као управата или на Бреганица и наша услуга управата као вие што ќе кажете вие за Дејан знаеш као почна да зборува како јас Дејан испод 100.000, 200.000 марки не го продам тоа, тоа времиња. Значи тие пари беа многу беа тие пари. Знаеш и после купот што 96-та кога го освоивме, знам се сеќавам одма наредниот ден отидовме на проба, пет играча од Слога отидоа на проба у Антверпен у Белгија. А тогаш играше за Антверпен Игор Саша Николовски кој е за мене еден од најдобрите играчи на неговата позиција. Така, најпрво играше тој за младата македонска репрезентација, значи, Вардар потоа играше за репрезентација, добро, значи дечкото за мене Игор е прекрасна особа. Така. И го знам и лично, во тоа значи, време играше Либеро како коректор, значи, како коректор. Може да ќе речам споредба на Бекенбауер. Значи дечкото беше превише добар. Интелигентен фудбалер. Да, за неговата позиција. Сега не знам како, али Антверпен он беше ние отидовме за него сите зборува. Значи дечкото беше феномена, значи оставил врата за некој што ќе дојде утре. Професионалец дека, вистински. Значи и тоа е битен сегмент дека негде кој што ќе идеш треба да оставиш за утре други ден пошто ќе дојдат некои со помал так. Квалитет али ќе пройде. Така, така. И така да ми беше првата проба со од Слога Антверпен ми беше. Таму бевме 10 дена и задоволивме, стварно супер. Останаа двајца играчи тогаш и него спомнав преска. Значи Слога имаше еден со таа агенција еден од најдобрите менеджери во Југославија Раша Бебич од Нови Сад кој беше дел од некои играчи за од распадот на Југославија кој ги носеше у Шпанија, у Италија, значи познатите, мислам дека сега да не ги спомнам, може ќе ги загрешам. Така многу фудбалери од бивша Југославија за време на војната се преселија во европските клубови. Имаше наплив на играчи од бивша Југославија во европските клубови. Да, распад на Југославија нема више. Нема пазар, нема пазар, нема клубови. А они тогаш нема лига. Наша лига југославенска беше една од најдобрите. Едно од најквалитетните. Звезда и Партизан беше дерби кој боље, ја мислам дека беше и од Барса и Реал што денеска. Така значи многу квалитетни фудбалери поради недостаток на југословенска лига имаше во европските клубови. Да, да, и тогаш имаше превише играчи од Југославија. Така да тоа беше зборот дека Игор остави и ние што отидовме таму. Управата беа задоволни, само што бевме пет играчи. Како многу да избереш, требаше да избера двајца, пошто ако дојде ред утре репрезентативци, треба сите шест да се врати. Така, не, добро сега да неа многу да не зборувам за тоа. Значи, ние се вративме, знам дека е битен елемент што после на мене ми вроди како добар сегмент за да се носам со секоја, пошто секој човек сака да слушне добро. Ја не мораше да значи, али според кариерата како идеше, да, имаше шанси да стасам во тај некој мој клуб кој ми е исто сум најавил као дете. И знам дека тај менеджерот Раша Бебич ме викна у хотелот доле у ресторанот и ме виде дека сум разочаран, дека не сум останал тамо. И зборавме со него и ми кажа вака, вика, Дејане, не се секире, као у смисла
ти само играй како што играш, на тебе што имам гледано утакмиците што ги играш и клуб и доста не играв ми со Звезда пријателска. Значи ги гледал утакмици, видел ја како играм. Значи само ми каже како не се секаре ја на тебе ќе ти најдам како ти можеш да играш само Шпанија. Клуб, у Шпанија дека таа тоа поднебе таму игра ти како што можеш да играш. И само играј, можеш лесно да стигнеш у Реал Мадрид. На мене беше тоа како нешто да не знам како, али добро ми дојде. Така. Убаво чувство. Така да се вративме тамо и исто наредната сезона, пак ја речем, се деси нешто проблем у Слога, се вративме и 97 година исто игравме финале куп на Македонија, игравме со Силекс у Кабадарци, тамо ја изгубивме таа утакмица, али по завршето, по крајот на првенството, знам, секојам негде околу 8 јуни, ме викна председателот на Слога и ми каже као треба да идеш на у Шпанија, у Компостела на проба. И не поминаа два дена, пак ме викна и ми вика као Дејане, ништо од тамо, идеш за Русија. И требаше уште еден играч со мене да иде, дечкото не сакаше, па викна некој друг од клуба и отидовме на проба у Русија, у Торпедо, кој тоа време Торпедо беше еден од најголемите, најмокни клубови. Зборам мокни затоа што председател на клубо беше тогашен Борис Јелцин, председател, советник му беше на Борис, така да председател на Торпедо, знаеш, за тоа викам. Торпедо играше во европските купи. Па играше, да, али само да кажам дека Русија беше еден од најмокните клубови. Финансиски као, да, па не джабе советник на председател на држава. И ништо, знам дека не треба не отидов во Шпанија, ми се затвори тоа, знаеш, како таа реченица како Дејане, ти кидеш во Шпанија, па можеш блиску да стасаш до тие клубови. И али пошто е истата истиот човек, истата агенција, значи ја сакам да играм у друг клуб. Ако се покажеш таму, пак ќе стасаш до Шпанија. И таа беше и комбинат, мислам, негова идеја дека ти играј у Русија. Сепак не зависи се од тебе. Па затоа ние сме, па затоа фудбалерите се роба денес. Така. Значи менаџерите преговараат. Па за жал така. Каде ќе играат? За жал така, нема више фудбалери. И што се случи? Во Торпедо? Па, знаеш како, 10 дена тоа е нормален процес. Професионален клуб те викне, имаш лекарски преглед, имаш повреди, имаш анализа на цело тело, на преспремност, на утакмица. Знаеш како, го дава, пари мора да те... Па, не е шала. Значи, ти за 100 денара не играш футбол, играш тамо за милиони упрашени. Ја не сум, знаеш, што е... Илјади, не милиони. Вложуваат многу. Да, многу и за тоа барат многу. Само тоа е резултат. За тоа барат многу, бидејќи вложуваат. Ако е професионализам, да е професионализам. Али и тај и тие пари треба да, ако ги дадеш, треба да знае да знаеш на кој ги даваш, пошто со парите треба да се располага. Не е тоа ќе ти дам пари, а ти од улица викнеш некој да ти. Тоа е сепак еден огромен план, плански, можеби во наредните 10 години тие знаат што ќе прават. Па, така е тоа. Се знае веќе, направено е плански, да. Професионално, и знаат сакаш... каде да вложат и што, што и треба. Мислам дека е така. Во тие клубови е секако така. Добро ден, значи, многу има за зборување. Очигледно дека нема, да. Може би нема да стигне мисијата за целата твоја кариера, како се била. Во секој случај, може би си можел повеќе доколку си имал среќа. Тоа е. Не зависи се од тебе. Кога ќе кажам се, тогаш ќе се деси таа... Не зависи се од тебе. Да. Во футболот, еве спомена, од фудбалерот може би тој секе даде и секако што треба. Ама треба да бидеш па до крај. Ја викам, ја играв до крај. Значи, до последниот ден кој реков дека веќе нема да играм футбол, така. Заради некои сегменти од сега што... Што ги спомена. Да не, викам заради емисијата, пошто... да не емисијата има значење друго. Так. Значи кога ќе дојде ред ќе кажам целата обширно моја... така. Да, пошто тие сегменти доваѓаат до не резултат на што викаш ти 10 години ако гледаме унапред што ќе се деси. Добро ден. Значи моментално во фудбалскиот клуб Малеш си, така? Да. Повторно си во Берово. Да, повторно, да. На која функција си таму? Знаеш како, лани пошто Малеш не постоеше неколку, мислам, не постоеше. Оно фигурираше како некој клуб регистриран, али немаше тие... Не се натпреварувач. Немаше натпреварувачки статут.
Колко време немаш не съм на първо 5-6 години дека не... Да, сад, да не се... Так. Некој може ме слуша денес, али не е битно дали 2-3 или 5 години. Неколку значи, години. Да, и... Па, знаеш како... Со градоначалникот спомнам, да го спомнам и него кој има удел у разговор, пошто, знаеш како, ако не комуницираш со луѓе, небитно дали ние не се сакаме или се сакаме, значи не може да се вроди плод. Ако имаме така. Заеднички интерес, ние секако ќе направиме. Така. Така да со него имавме доста состаноци или комуникација за да направиме некој да ми даде некоја шанса проектот да го јазека подготвам, па да му го да него доставиме да се разгледа па со помош на целиот совет тамо, пошто они се ние не сме приватен клуб, него сме градски клуб, дека они највише да дадат поддршка на целата ситуација. Така да ние ево да пак ја рипнам таа да не се држиме, направивме една концепција. Јас собрав некои луѓе, претходната управа дадоа си оставка, значи јас се сложија сите, кажав да цело Берово излезе во сусрет. Мислам дека и ден денеска го подржаваа тоа. Значи ние направивме на едно собрание тамо, направивме една група на мои пријатели. Надам се дека пријатели кој има некој удел у самото општество и се сложивме да направиме еден клуб кој треба да функционира. Затоа исполнав преска, малеш има уште 4 години таму колку 3 за до 100 години да направи. Значи за мене тоа срамота да не така, да не функционира. 100 години традиција. И сега ќе кажам дека значи се пошто и јас и претходно си правев анализа кои играчи како поседуваме таму, не викам дека имаме многу услови ние за тие работи, пошто дечките се веќином студенти кои млади, работи млади негде, така. Па у нив е надешта. Така. И барк имаш у некои наредни години со нив комуникација добра. И да, со таа цел ги денеска поздравувам сите мои играчи и управа, секретарот и да не ги изоставам, да не е. Така. Така да, направивме концепција дека може да функционира и се сложивме сите дека може да функционира. Ние лани не можевме да се такмичиме, само тренировме до јуни месец, само се пријавивме, бевме регистрирани у Кочанскиот сојуз, пошто ние немаме сојуз, Кочан и таму ни е најблиску. Затоа и таму... Се играте, значи, во Кочанскиот сојуз? Да, сојуз таму ни е најблиску, пошто, па викам, почеток сме, немаме многу да се расфрламе, градоначалникот ни дава и општината ни дава автобус. Имаме овозможено и ручек, нешто опрема, еден пар опрема се зеде. Котизација, копачки, суди, значи, тоа ние се лига, подмерува. Пошто у четврта лига плакјаме, немаме некоја котизација, пошто си плакјаме тоа како иде од утакмица. Так. Пошто у трета лига тоа е котизација, плати се. Значи во четвртата лига го нема тоа? Да, нема го тоа, али се плакја, пак има некоја ставка, документите се донесат и делегат, судија и така дали. Значи, направихме екипа која надам се дека брже ќе реагираме за да не го изгубиме тоа што сакаме да го направиме. Така. Пошто лесно, знаеш како, тешко е да го створиш, уште потешко да се одржава, најлесно е да се изгуби. Да се изгуби. А мислам дека надам се дека Берово заслужува да биде еден дел од македонскиот спорт. Јас сакам утре другите ни да влеземе во прва лига и да се такмичиме во Европа, пошто јас амбициите, како што спомнав, израснав со некои такви луѓе како реков Кири Грасимов и Маджунаров и Горде, знаеш, некои луѓе кои так, Драган. Така амбиции, знаеш, они живеале во друг систем, во друго време кој биле Драган играл за Звезда. Значи, ајде, Звезда не е мански клуб. Значи, он пренел сам дека јас го имам усетено тоа дека Драган ја пренесува на сите играчи. Од неговото искуство. Да, па нормално. Нема знаеш, или. Значи, јас зборам дека луѓето се делат, не делат, него има карактерна особина и квалитету тоа што го работат. Ако ги умешаш и двете работи, може ќе се деси, комбинација. Па нема друга формула. Тоа е добитната комбинација. Или е црно, или е бело, нема так. Да импровизираме. Затоа викам ја, као амбициозен, што сакам да бидам у себе, малеш сакам да биде на голем. Као и за Брегалнице, као и за било кој друг клуб. За жално, се што ти, што истоко, ти значи, така. Па истоко нема клубови веќе. Жално е да гледаш, па и четврти, затоа и Збонови Преска, Три Чешми, Кежевица, значи, имаш иде и публика. Имаш добри играч, играш со нив, значи затоа и ќе дојде некој да гледа, да види некој играч, може ќе му се бендисе, ќе го земе и така дај. Колку клубови има во регион? Нашиот регион, мислам, у општинскиот Кочани има 7 клуба. 7 клуба. Да, мислам, лани завршивме
сите коректни, супер, значи така само може да се створи некој некој добар квалитет. Значи комуникација. Јас сакам повише клубови да има. И четвртата и третата лига, значи шов повише клубови. Али клубови не зборам за некои школи. Значи ево и затоа имам тема моје лично видување да сум против тие приватни школи, пошто така. Тоа е само бизнис. Се е бизнис моментално, и фудбалот и спортот. Отсекогаш било бизнис. Отсекогаш било бизнис, значи поинтата е дали ќе има сили Малеш оваа сезона да избори пласман во третата фудбалска лига. Знаеш како, ние ја мислам дека сега сме на прво место, да не знам, 6 бода бегаме во вторио. Па и после се игра некој бараш. Си играш, значи не знам дека се игра пак бараш со некој од сите сојузи. Лига. Не, сите сојузи. Аха. Со некој од... Сите сојузи, колку има... Со победниците од сојузите. Да, мислам дека е тај процес. Не ме држи за збор. Не знам како може ќе се изменат работите, па што слушнам дека од до година ќе се прави две втори лиги и некои шест региона. Така има шпекулација дека значи, ќе има две втори лиги. Ако биде тоа, андак супер. За мене е супер. Да, па што, пак ќе кажам, повише клубови ќе излезат на виделина. Али клубови зборам, не школи, не тоа прибот. Значи, ако е, пошто, не е сесто да кажеш, да не ме фате некој за погрешно свати. Бреганица има и презиме. Реков, Бреганица треба да ти биде врежено, значи клубо, не Бреганица, значи може и Победа, и Осогово, и так. Слога, и да ти биде врежено у срце. Значи ја ден денеска, пак речем, буквата Б ми леже на срце. Така да викам ти, значи сакам да иде со повише клубови, повише комбинации за да можеш да се надпреваруваш. Доколку се реализира оваа идеја, ми се чини дека има повеќе клубови во втората фудбалска лига да. Се разбира. Тоа е добра идеја, да. Е сега не знам каква е идејата поточно, дали ќе биде како поранешниот принцип источен и западен регион или втора лига да ќе биде така. Лига, значи западен регионални... источен, а регионалните исто ќе бидат по некои определени валја таму они ќе направат кој како иде. Меѓутоа се уште не се знае. Па не се знае, са ние вака наша желба е така. Наша желба да, да, така да биде. Океј, добро деа. Ајде ние сега одиме малку на типување на надпревари. Може. Мислам зборуваме да, долго долго. Да. 10 надпревари имаш кои што ти ги избра се разбира за типување. Предпоставувам ги пратиш сите фудбалски лиги. Да. Затоа што си искусен во тоа. Даде 10 надпревари, одиме со првиот, тоа е надпревар од англиската премиер лига помеѓу Арсенал и Вотфорд. Знаеме дека Арсенал се бори за шампионската титула заедно со тимовите на Лестер и Тотенхем. Вотфорд е некаде на средината на табелата, игра добро ова сезона титулата на Вотфорд. Па е, според само те... да додадам, значи тоа не е моја дејност. Јас само ги гледам и од некое задоволство играм. Ипак јас сум фудбалер бил, а тоа е игра која е за мислам така типувањето, типувањето да обложувањето. Тоа е малку некоја коцкарска, хазарска игра која не сум многу добар. Може да погодувам некој пат нешто изненадено, али мислам сепак не можеме да знаеме како ќе завршат. Да, пратам ги као нормално. Како професионалец, како фудбалер, така. Да, превише сакам да гледам фудбал. Ја сум фан на, пак речем, на Брегалница, на Хајдук и на Реал Мадрид. И они кои игра лошо, ја сум сакам да речем дека игра лошо. Така, значи, реално. Сакам да гледам, сакам да гледам фудбал. Така да Арсенал мислам дека после толку години сакам да освои титула у Англија пошто заслужува. Они пак гаат некој таков фудбал што ја сакам да биде интересен фудбал. Значи Арсен има некое свое видување негово како ги води овај како го води клубот. Промовира млади фудбалери секоја сезона. Да, али нема титули, знаеш. И мислам дека сакам и Тотенхем да биде ево или Тотенхем или Арсенал да биде прв. Меѓутоа сепак Лестер има најголема шанса. Па има шанси. Да, супер се, али па викам, Лестер е знаеш клуб кој изненадување огромно. Да, голем е. А Вотфорд се на цврста екипа, да баш ги нив пратам, знаеш. Добри играт се, јако тврдо, добар фудбал и тренерот па од Шпанија име, така да мислам дека Арсенал ќе победи денеска. Кој тип е? Кец. Кец. Да. Значи Арсенал Вотфорд единица, повторно во Англија, меѓутоа во полските дивизии. Да, втора лига. Хал Бристол Сити. Па знаеш како, Хал исто доста има скоро беше праволигашки клуб и има искуство, гледам, мислам они се сега
ќе играат, дали тешко може да бидат да влезат директно, него ќе бидат као бараж да играат. А Бристол Сити не им треба на нив, така да Хал Кет исто единица. Значи единица, победа на Хал. Повторно Англија, Шрусбери, Виган. Шрусбери, Виган исто и као Хал, значи Виган исто цврста екипа, јака исто Премиер Лига, значи исто така. Нив доста така, значи ги пратам, значи мислам дека ќе испане ова двојка. Значи победа на Виган, според тебе Виган е фаворит, да. Шрусбери, Виган двојка. Ювентус, Емполи. Тоа е надпревар од италијанското фудбалско првенство. Знаеме Ювентус да. Лошо стартуваше, првите 10 надпревари, да. Меѓутоа потоа машината почна да работи и избе на првата позиција. Кога си професионалец, професионалец, кај нив нема загубен, дали утакмица сега не и... се разочаруваат од после пораза. И после пет утакмици пораз, они ќе еве се гледа дека ќе бидат на крај први. Ювентус загуби у Лига шампиони. Нема веќе што да изгуби. Пак речем малце типов за нив дека лани би играше у финале. Емполи на Ювентус сигурно му треба, значи единица. Ювентус е апсолутен фаворит на овој меч. Ювентус Емполи единица. Хрватско фудбалско првенство, спомена дека си фан на Хајдук, меѓутоа овде играат Славен Белупо и Ријек. Знаеш како, јас играв една година таму у Чаковец, затоа друг пат. Так. Значи Ријека и порано била добра екипа. Сега гледам, ако поведат сега ќе бидат први. Значи, амбициите големи. Значи, ќе се борат за шампионска титула. Па, Динамо више колку 10 години не може да го смени никој. Хајдук слабо котира. Хајдук, Хајдук. Значи, мислам дека Ријека ќе направи денеска двојка. Славен Белупо, Ријека двојка. Одиме повторно во Англија, Вестхем, Кристал Палас. Интересен надпревар со оглед на тоа што Вестхем игра супер оваа сезона, мислам предводени со Славен Билич. Да. Поранешниот хрватски фудбалски репрезентативец, а и Кристал Палас не е тим за поцелување. Знаеш како, има умешано па хрватско име. Вестхем, цврста екипа, супер, мислам, највише... Играт одлично. После Лестер за мене најголем така, најголеме. Али пошто Славен Билич е докажан тренер, така да Вестхем единица. Победа значи на Вестхем, на да, надпревар. Да, да. Франција, Рен, Реймс. Па, исто Рен, Реймс, Рен е горе, трети, четврти, мислам дека се, Реймс е таму негде пред испаѓање. На Рен, мислам дека им треба... Им требаат бодови. Да, бодови, единица. Сепак и оваа сезона по-квалитетно играат да, да. Футболерите на Рен. Единица според тебе. Повторно одиме во Серија во Италија. Да беше пред неколку години ки си помислевме дека е во ова од надпревар од некоја пониска италијанска фудбалска да. Лига, меѓутоа да. Серија Карпи со Суол. Па тоа е според... тоа е доказ дека ако вложуваш у... во фудбалот квалитетно, нема веза дали е трета лига и четврта, ја гледаш сега се прво па ги типуваме сега нив. Карпи исто за мене е добра екипа. И со Суол е добри, значи, али пошто Карпи дома, значи мислам дека ќе биде единица ова. Според тебе единица, Карпи со Суоло, одиме во Холандија. Дерби надпревар, АЗ Алкмар, ПСВ Айнтховен. АЗ Алкмар, ПСВ, ПСВ, значи ПСВ лани беше и полани, мислам дека беше Ајакс таму првак. Так. ПСВ има добра екипа. Стандарно, таму, таму тимовите се знаат кои се недобри. Да, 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 да. Значи, двојка и три плюс. АЗ Алкмар, ПСВ Айнтховен, двојка и три плюс. Знаеме дека во Холандија голови се очекува да, да, се очекува да, секогаш да има. Да, да, да. Меѓутоа според тебе па Савенковен е фаворит Бойка, за победа да, на војна. Да. И во шпанското фудбалско првенство на Висента Калерон играат второпласираниот Атлетико Мадрид и екипата на Бетис од Севиља. Атлетико Мадрид и Бетис, Атлетико Мадрид играат ова недела, мислам дека играат Лига шампиони. На повеќе фронтови Атлетико. Али пошто играат со Барселона, така да и на Барселона и Атлетико Мадрид ќе им биде тешко денес. Али мислам дека пошто Барса е доминантна, они повише мислам дека ќе идат на Лига шампиони него на првенство, така да денес играат со Реал. Мислам дека Атлетико Мадрид денес ќе направи кец и 3+. Единица и 3+, а меѓутоа да споменеме Атлетико оваа сезона игра со добар напад, меѓутоа одбраната многу добро функционира кај тимот на Атлетико, немаат примено гол, ми се чини, на да. Повеќе од 10 надпревар. Знаеш како, Иле, значи, они имаат еден тренер кој со себе носи други некои... Човек со харизма. Знаеш како, значи, не е битно
ти дека саки, знаеш, као пробаа и после Гвардиола у Барса влегува некои нови тренери, па исто и у Реал, знаеш, такви клубови не може, ако немаш ти харизматична личност. Значи, не можеш само, за мене тренерот сите може играчи да најдеш колку сакаш, али ако немаш ти тренер, ако нема... Мора да ги сплоти, значи, сите заедно. Тренерот треба да носи со себе некои други работи, не е само да биде да каже нешто. Стручник некој... да биде за тука има некои други работи у негова глава. А Симеоне, јас се сеќавам и на него и као играч како беше, али мислам дека е бојали тренер него играч. Така да... А, светски футболер, репрезентативец на Аргентина, тоа, да, тоа се, али... играше за повеќе европски клубови, да. Меѓутоа како тренер ги доживува најдобрите моменти. Мислам дека он е бојали тренер него играч, да. А, одличен мотиватор, нешто... Има многу... Подсеќа малку на Јурген Клоп, на оние тренери кои што... Погруп. Кои што да, знаат да те мотивират, меѓутоа тоа се покажува на дело, бидејќи да, тимот на Атлетико игра фантастично. Знаеш, овие 2-3 сезони. Они се има уклопено со тие играчи. Значи, тренерот не се понаша према... Тие се како едно тело, па, веќе. Они го прифатиле, него, он ниф и така да така функционира, он свака му час. Значи, во тимот на Атлетико можам да забележам. Таму нема разговор помеѓу фудбалерите. Може би во овие големи клубови како Барса, како okay. Реал, може би има некој кој е звезда, некој кој е подол. Меѓутоа во тимот на Атлетико се сите исти. Тачно и мислам дека тоа е оној рецепт за успех кој што го имаат фудбалерите на Атлетико. Немам коментар, се што кажа си управо. И одиме со надпреварот за типување за денес, главниот надпревар, да подсетам и за гледачите. Може да се јавуваат Барселона, Реал Мадрид, надпревар кој започнува во 20 часот и 30 минути, меч од 31-то коло во Шпанското фудбалско првенство. Може да се јавувате на телефоните 032-612-313 и 032-612-314. Надпреварот за типување е Барселона, Реал Мадрид. Доколку го погодите точниот тип, следува награда ваучер од обложувалниците Вилхил во износ од 50 денари. Доколку играте на точен резултат, следува награда ваучер од 100 денари. Дејан, според тебе, кажа дека си навивач на Реал Мадрид. Дали ќе одиш на вивачки или сепак... Значи, еве, тука има една разлика у тие два клуба, затоа што играта на Барселона ми е на мене нешто што јас се сеќавам услога. Некоја иста комбинација која ја ние гајавме, значи ја така го променив, како што реков преска за бригалница, дека научив нешто што не сум знаел, ама за моја среќа тоа го видов брзо. Кога отидов у Слога, видов нешто друго таму. Затоа го спомнав и тај тренер, значи имавме некој играње на фудбал кое не бевме разли. Затоа тај клуб ќе остане кој се сеќава, кој ги пратил тие фудбалски разлики меѓу игрите. Слога имаше еден мал процент, пошто сега е нормално. Тоа се од ден на ден се тоа се анализира таму. Таму луѓето 24 сата работат за фудбал. А ние, пак речем, ако најдем за Реал, мислам, фан сум, не сум ја некој навијач. Повише сакам Брегалница да речем и да не, некој друг. Оние клубови тука што него, си приврзан. Знаеш, како, па тука сме, порано навивавме за наши клубе, сега навиваме за некои други. Така. Бај, затоа сум фан на Реал, затоа што као мал некој бутергениус, сам че јас што се сеќавам на тие. Идоли од твоето време. Па некако нека се земе така, затоа и децата треба да имаат идоли. Треба. Значи јас се сеќавам у Бригалници или у Слога, значи или кај сум бил после у Пелистер Кобев, тоа не го кажу, тоа оставам за друг пат. Значи сум осекал деца дека сакам да бидам Дејан Демјански, сакам да бидам Тони Мицески, сакам да бидам Митко Стојковски, сакам да бидам Дарко Панчев, знаеш. Самите идоли ги натераат да продолжат да тренираат фудбал. Тоа се сегменти дека тука се децата од тебе земат нешто. Немаш ти да земеш од Роналдо и од Меси, што ќе земеш од него? Така. Кога не го гледаш како се понаша, значи и надвор се ствара играч, не се ствара само на терен. Така да затоа спомнав на Барселона играта ми прави среќа затоа што јас се наоѓам таму. Ја викам, ја да играм, кога зборам така, ја да играм у Барса, не може никој да ми земе тоа. Али бидејќи си ќе бидеш обгружен со одлични футболери. Затоа јас голем фудбал таа, значи да влезам унатре и да тражам. Бидејќи си бил веќе таму. Да. Гледаш фудбалот од аспект на фудбалер. Да. Друго е некој што воопшто нема игра во фудбал. Тоа ја го зборам. И го гледа над преварот, не може да се стави во ситуација да биде таму. Браво. Браво. Меѓутоа од аспект на фудбалер е различна перцепцијата на нештата. Ами затоа е разлика, или значи има разлика од фудбалер до фудбалер. Значи треба да знаеш што сакаш. Така. И како е, ти треба секој ден да се учиш. Треба секој ден да измислуваш нови, секој ден улицата не е иста. Така. Ке пройдеш 10 пати у дено,
Naredni pat ke padne neko kamče, znači ne je isto, tako i futbol, sveko dnevno je novo. Tako da zato ispomnav razlikata među Barca i Real. Mala prednost na Real davam zato što oni igrat bez nekoj opterivanja, nema rasteretini, igrat Liga šampioni. Далеке. Во шампионатот може би ги изгубија шансите. Ги изгубија шансите. Него останува Барселона. Ако изгуби денес Барселона, Атлетико има шанси. Затоа испомнав Атлетико кеци да играм, да биде. Заради тоа што ако изгуби денеска Барселона, Атлетико ќе се доближи до Барселона. Значи се зависи пак е, па има некоја се е психолошки пристап, каков пристап. Али пошто Барса игра и денеска ќе игра исто пошто Реал Барса дерби, значи не, таму не може да се дозволи некој да се игра. Нема калкулации. Да се зеза или нема да калкулации или нема калкулации. Затоа мислам дека ова утакмица ќе биде по мене неизвестна убава утакмица, пошто пак ќе речам нема некое големо значење, повише Барселона треба да игра со некој терет. Мислам дека сакам Реал да победи заради пат. Меѓутоа според тебе типот и да биде тип, мислам двојка. Двојка. Значи еве новиночки Барселона Реал Мадрид двојка. Ми се чини дека може би нема да биде изненадување доколку заврши па не со победа на Реал надпревари и двата тима са може би неголемите тимови во светот. Е, да, сега Барселона овие неколку сезони, сезона 2 се наоѓа може би во подобра форма од Реал, меѓутоа и не може би, него така е. Него, затоа спомнав двојка заради предноста која е психолошки. Значи он играат растеретено, знаеш, кој излезеш и кога пак ја речем, тај што игра фудбал, кој знае што носи бремето со утакмица, значи и со него да се ти носиш, да излезеш и 90 минута да направиш ти голем пресврт, е тогаш е фудбалер. Мали детали сепак ќе одлучуваат за секако, нема шанси. Ја скажав малку повише навијачки, али мислам дека викам таа утакмица ќе биде доста интересна, доста ќе биде интересна за гледање ќе биде за нас. Така ќе го гледаме тој натпревар Барселона Реал Мадрид, според тебе победа на Реал Мадрид? Дејан, има уште многу теми за правење муабет, меѓутоа нема време повеќе. Ти благодарам на вистина за учеството во оваа емисија. Се разбира дека ќе се видиме и во наредна прилика. Бидејќи имаше многу теми кои ги само отворивме, меѓутоа не ги затворивме. Надам се дека за некои што ме имат порано пратено и мојата кариера, барем ако ништо друго, нив да ги дим доловам некоја моја случка. Значи, јас превише ќе се заблагодарам на тебе, пошто сега и пошто знам татко ти ми е доста добар. Пак ќе речем и оне дел од некои такви играчи што уштип. Така, сепак тој повеќе е помали од футбол. И има удел. Значи, он игра со Дракче, значи тај мали Ајакс оставил некој голем печат у нивно време. Значи, голема благодарност од тебе, најмногу до Драган. Така. Поздрав и до колегата Драги. До цела екипа. Даре и цела екипа, поздрав до сите, до Ирис телевизија која е, јас по мене дома гледаме сите, пошто мајка ми на мене оштип и јас се осекам превише штипјан. По воисточна Македонија фреквенцијата на телевизија Ирис се шири, скоро секаде. Доста е гледана, така да... само апел до за мене, треба да има повише емисии и да луѓето што имаат оставено у своите дејности да зборат. Так. Не тие што нема. Тој што има искуство треба да ја пренесе својата информација и искуството. Така да уште еднаш голема благодарност. Благодарам што беше денес гостен и секако се гледаме во наредна прилика. Благодарам. И одиме сега со кратка пауза, а потоа се враќаме со значи надпреварот за типување Барселона Реал Мадрид. Да подсетам само телефонските броеви се 612-313 и 612-314. Се враќаме за кратко. Повторно сме во студиото на телевизија Ирис, ја следите емисијата Тип 1X2, а сега е време за делот наречен Джаро Тип. Велибор Джаровски, Джаро, дали си на линија? Се слушаме се. Се слушаме? Ајде, Джаро, најпрво вака. Значи, денес гостин во емисијата беше поранешниот фудбалер и на Брегалница и на Слогу Јого Магнат Дејан Дамјански. Имаш еден поздрав од него и од Драги Герасимов Пушка. За старт. Да ги поздравиш пуно. Дамјански го барав кога бевме со чолишта голема Богородица у Богородица, у Берово, меѓутоа не беше таму. Не беше во Берово, така? Дамјански хаос беше, ама малку иначе дете беше, затоа не направи интернационална кариера. Иначе фудбалер број 1 кој бил у Слога Звезда, линија он бил.
Така, зборувавме сега со него за неговата кариера. Може би не стигна и цела емисија за неговите успеси. Ке го повикам повторно во некоја наредна прилика. Така, драга Волја, тоа ми е симпатично момче и добар фудбалер. Така. И ваши спокојни тренер од нас многу го сакаше. Така. Така, вака имаме за денеска, за викендот од мене. Шест надпревари, Џаро, имаме шест надпревари кои што ти ги типуваш. Може да стартуваме во Полска, Легија. Легија со Лехија Гданск, тоа е единица според тебе, така? Така. И у Чешка имаме два напревари. Така, Словачко, Спарта, Прага. Спарта, Прага, двојка. Спарта, Прага, двојка. И Пълзен, Кец. Пълзен и Хлава, тоа е третиот надпревар. Пълзен и Хлава, Кец, така? Пълзен и Хлава, Кец. Добро, ово ми... Украина, Динамо, Александрија, Динамо, Киев, двојка. Добро, победа значи на фаворитот Александрија, Динамо, Киев, двојка. Холандија после? Па после шест команда цела шестерца даде, мора да ја поедат на табела. Така. И у Холандија, Ајакс и... Ајакс, Цволе, и Цвол играт. Ајде и нешто навијачки да стајне Брегалница двојка. Брегалница двојка според тебе, така? Да, да. А во Турција еден надпревар... И го реков, да го имате, за ако Чолиш доаѓа на пастор Мелијадов Штип. Тоа е информацијата според тебе, најбитната информација, дека ова година на Пастрмелијадата Здравко Чолич ќе биде зелен. На Пастрмелијадата, лани беше Аца Лукас, оваа година ќе биде Здравко Чолич. Ајде ќе ти го пометим изборот. И една новост има мала, најпознатиот македонец кој ги прави системите за кладионица скратените, двоструко и троструко скратени, Столе Гркот од Гевгерија направи и следната емисија ќе добиете 5 система. Поздрав од мене и од Зегин. Све добро и Брегалница до тепа и да има што више исплата на каса на кладиониците. Поздрав за сите. Добро, Џаро, ти благодарам за јавувањето. Поздрав. Еве, ајде да повториме на Џаро типовите. Легија, Лехија Гданск, Кец, Словачко, Спарта, Прага, победа на Спарта, Прага, двојка, Пълзен и Хлава, единица, Александрија, Динамо, Киев, двојка, Ајакс, Цволе, единица, во Турција, Фенербахче, Османли, Спор, единица, и Младост, Царев двор, Брегалница, дополнителен тип на Велибор Џаровски од македонското фудбалско првенство, како што спомена на Вивачки, победа на Брегалница, двојка. А за вас, гледачите, како што кажав, надпреварот помеѓу Барселона и Реал Мадрид ќе може да го типувате. Од минатата емисија, добитник на награда ваучер 50 денари е Данијел Данев од Штип. Значи, Данијел ќе може да си ја подигне наградата во просториите на обложувалниците Вилхил. Значи, надпреварот помеѓу Барселона и Реал Мадрид, кој е за денес за типување, започнува во 20 часот и 30 минути. Надпреварот 31-то коло во Шпанското фудбалско првенство, големото дерби на Шпанија. Барселона се наоѓа на првата позиција по 30 одиграни кола со 76 освоени бода, победи 24, нерешени 4 и само 2 пораза, гол разлика 86-24. Реал Мадрид се наоѓа на третото место на табелата со 66 освоени бодови, значи Реал е заостанува 10 бода зад екипата на Барселона. 20 триумфа, 6 нерешени и 4 порази оваа сезона, гол разлика 87-28. Сепак, споменавме дека тимот на Барселона може би игра подобро оваа сезона, меѓутоа историјата покажува дека ништо не се знае кога се во прашање овие два тима. Последните надпревари говорат вака. 21.11.2015 година, тоа е значи 21 ноември минатата година, Реал Мадрид Барселона 0-4. Последниот надпревар кој што го одиграле овие два тима е триумф на Барса. 22.3.2015, Барселона, Реал Мадрид 2-1. Значи, последните два меча, Барселона поуспешна. Меѓутоа, предходната сезона, 2014-та, пак Реал Мадрид, Барселона 3-1. Тоа е на 25 октомври 2014-та. 16 април, Барселона, Реал Мадрид 1-2. Значи, некако победите одат по две победи за еден тим. 2014-та Реал Мадрид Барселона 3-4, тоа е 23 март, а во 2013-та година се одиграле 4 надпревари помеѓу тимовите на Барселона и Реал Мадрид. Реал Мадрид Барселона 1-1, 30 јануари,
тоя надпревар, който завършил нерешено, значи цели 3 години Реал и Барселона немат отиграно нерешено. Той е последният надпревар, който завършил помеѓу овие два тима нерешено. На 30 януари 2013 година Реал Барселона 1-1, а потоа Барса Реал 1-3, победа на Реал Мадрид, повторно триумф на Реал 2-1 и 26 октомври 2013 Барселона Реал Мадрид 2-1. Сето ова говори дека надпреварот помеѓу Барселона и Реал Мадрид ќе биде изедначен до самиот крај, без разлика што, еве кажав, Барселона моментално се наоѓа во подобра форма од екипата на Реал и има големи шанси да ја освои шампионската титула, бидејќи 10 бода му бега на Реал Мадрид, а на Атлетико Мадрид 9 бодови. Ми се чини дека до крајот на шампионатот ќе задржат оваа предност со одглед на тоа што поседуваат огромни квалитети. Како што кажав, Барселона, Атлетико Мадрид и Реал Мадрид се првите три тимови на табелата во шпанската примера дивизион и тие со сигурност ќе играат во Лигата на шампионите наредната сезона, а борбата за четвртото место, односно за пласма во квалификациите за Лигата на шампионите, ќе борат тимовите на Вилјареал, Севиља и Селта Виго. Ние ќе уживаме во надпреварот Барселона-Реал Мадрид, кој започнува во 20 часот и 30 минути, и кој ќе се игра на стадионот Камп Ноу во Барселона. Тоа беше се во ова издание на емисијата Тип 1X2, а ние се гледаме повторно наредната сабота во истиот термин.